Кога сите жени, мажи, девојчиња и момчиња ги уживаат истите права, можности и одговорности, тогаш зборуваме за родова еднаквост. Родовата еднаквост не ги засега само жените и не може да се постигне без вклучување на мажите. Се справува со нееднаквостите и разликите во пристапот до ресурси и ги преиспитува односите на моќ вкоренети во општеството. Родовата еднаквост не значи дека жените и мажите ќе станат исти, туку дека подеднакво ќе се земаат предвид нивните права, потреби, приоритети и различности. Со интегрирање на нови земји членки, Европската Унија неколку пати се проширувала во историјата на своето постоење. Процесот на пристапување кон Европската Унија налага спроведување на Копенхашките критериуми, кои се состојат од сложени реформи во повеќе области. Преку овие реформи, земјите кандидатки гарантираат стабилна и демократска власт, која го почитува владеењето на правото и слободите и институциите што истото ги подразбира, вклучително и начелото на родова еднаквост. За да можат земјите кои не се членки на Европската Унија да постигнат полноправно членство, неопходно е да исполнат одредени обврски. Принципот на родова еднаквост е правно обврзувачки за сите земји членки на Европската Унија. Следствено на ова, и земјите кандидатки се обврзани да ја усвојат правната рамка на Европската Унија, што се однесува на родовата еднаквост. Земјите кандидатки се исто така обврзани да создадат институционална рамка, што има капацитет да ги мониторира активностите за постигнување на родова еднаквост и да обезбеди ефикасно исполнување на принципот на родова еднаквост на национално ниво. Родовата еднаквост е основна вредност на Европската Унија и како таква мора да биде вградена во процесот на пристапување кон Европската Унија. Овој процес нуди позитивна рамка низ која може да се влијае кон зајакнување на жените и унапредување на родовата еднаквост во текот на пристапниот процес. Заедно можеме да направиме многу во борбата против родовите нееднаквости. Придружи се и ти. Родовата еднаквост е многу повеќе од само постигнување на 50:50. Доколку сте граѓанска организација која работи во насока на унапредување на родовата еднаквост, вклучете се во иницијативата за подобрување на родовата перспектива во процесот на пристапување кон Европската Унија. Заедно, да постигнеме вклучување на што повеќе жени и женски граѓански организации во консултациите и креирањето на овие политики и да ги здружиме нашите заложби за поголема отчетност на власта и институциите во исполнувањето на нивните обврски за родова еднаквост и женски права. Придружете и се на нашата регионална коалиција ЕкваПро, која се залага за унапредување на родовата еднаквост во процесот на пристапување кон Европската Унија. Помогнете ни заедно да застапуваме. Побарајте не на info@reaktor.org.mk. ЕкваПро, коалиција за родова еднаквост во процесот на пристапување кон Европската Унија.